Добро вечер. Голема благодарност до охријани за, јас би рекол, референдумската поддршка која што ја добив, историски најголема поддршка која што некогаш на било кои локални избори се случила, за тоа бескрајно благодарам. Начинот, динамиката, идеите и проектите кои што ги направивме во изминатите 4 години, сега ќе бидат само уште на појако ниво. Уште еднушка голема благодарност до охријани и за поддршката за градоначалник, како што кажав, ќе биде повеќе од 10.000 разлика. Во моментов се пребројуваат и резултатите на советничките листи и го следи отприлика со односот на 3 према 1 со Социјалдемократскиот сојуз како втора партија по бројот на гласови. Што ќе биде на прво што ќе го направите за Охриѓани? Секако дека оние капитални проекти кои што се отпочнати, мислам на плоштадот Чинар, на катната гаража кои што се тендерски завршени, избран е понудувач, ќе бидат првите капитални проекти кои што ќе отпочнат со градба во наредниот период, а нормално динамиката на работа и поддршката буквално во сите сектори ќе продолжи без исклучок. Колку советници освоивте? Не можам тоа да го кажам, во моментов го следи со односот отприлика 3,4 према 1, многу е рано, меѓутоа станува збор и таму за историска победа, затоа што она кое што го воведовме и начинот на работа кој што го воведовме и покажавме како се работи, драго ми е што охријани го препознаа и вечерва со овој резултат јас сум лично бескрајно благодарен, но тоа ми создава уште поголема обврска и самиот на себе си одговорност да покажам дека ова што ми го дадоа како доверба охријани, ќе го исполниме во наредните 4 години. Победа во прв круг. Како што кажав, да, прв круг, да.